се селиме пред владата на Република Северна Македонија, таму е шефот на дипломатијата, господинот Никола Димитров. Господине Димитров, вие вчера упативте апел, споменавте дека се очекува околу 200 македонски државњани да поминат преку бугарско-македонската граница од страната на Девебаер. Кои се последните информации? Јас пред да се вклучам имав разговор со Министерството за внатрешни работи. Полицијата е спремна во координацијата и со медицински екипи од Министерството за здравство. Ги чекаме луѓето кои што мислам дека во скоро време треба да пристигнат. Ќе бидат прифатени на начин што ќе биде најдобар и за нивната безбедност и за здравијето на нацијата, на населението. Вчера, како што изјавивте, имавме две ударни точки, српската граница, која и синоќа не е нешто посебно актуелна. Една група, споменавме, од 200 македонски граѓани во комуникација со Бугарија и Романија, успеавме да ги извлечеме и тоа е последната информација, како што велите, дека се очекува во секој момент да влезат на македонска територија овие наши државјани. Министер, останува апелот и понатаму поприлично сериозно ги замоливте луѓето да не патуваат надвор од Македонија. Од утрово во комуникација сме со многу наши граѓани, дури имаме една мала група во Лима, во Перу. Искрено, мора да се разбере дека живееме во една неверојатна криза. Државите ги менуваат своите политики на дневна основа. Утрово, меѓу другото, добивме и нова нота од соседна Србија. Значи, македонски граѓани кои што денес ќе излезе надвор од македонските граници, апсолутно е неизвестно кога ќе може да се врати дома. Не е време за патување во странство. Останувате и вие, бидејќи вашата функција е да патувате постојано, негде бевте или останувате во Македонија? Јас сите патувања ги откажав, имав панел, требаше да бидам во Париз, се одржа дигитално. Сега премиерот Спасовски имаше дигитална конференција со лидерите на Балканот, што ја организираше канцеларот на Австрија Себастијан Курц. Се се префрлува дигитално. Ќе имаме дигитална посета на Михаел Рот, германскиот министер за европски прашања, во требаше вчера, кон крајот на оваа недела. Значи, телефони и видеоврски наместо средби во живо. Кога веќе ве имам во живо, во 12, знам дека е закажена владина седница, морам да прашам. Министер, денеска е 17 март, денот кога се очекуваше Шпанија да одржи пленарна седница со единствена точка на дневен ред, ратификација на пристапниот протокол за членство во НАТО. Што имаме овде како информација? За прв пат во историјата на Шпанскиот Сенат, Сенатот одлучува преку онлайн гласање. Ќе има една пленарна седница што е поместија, требаше да биде во 4 попладнево. Туку што добив информација дека ќе биде во 1 час од попладнето, ќе се обидеме да ја организираме следење во живо. И со тој чекор, практично и последната, 29-та земја членка на НАТО, ќе даде зелено светло за 30-та, за Северна Македонија, да се придружи на НАТО алијансата. Голем историски резултат, ако имаме предвид дека патот го почнавме уште од 93-та година. Ова е вест, значи некаде по 13 часот треба да се очекува ратификацијата, со што Македонија и официјална Република Северна Македонија ќе стане 30-та земја членка на НАТО. Засилени информации, се по голем број информации стигнуваат и околу самитот на Европската Унија. Сите очекуваат дали Македонија конечно ќе го добие и тој датум за почеток на преговорите. Имаме ли некои последни информации, затоа што вчера слушнавме од Холандија дека ја дига рампата за Северна Македонија и за Албанија? Јас вчера на кратко излегов додека траеше Советот за безбедност кај председателот Пендаровски, имав телефонски разговор со холандскиот колега Стеф Блок. Тој ми кажа дека холандската влада целосно се согласува со наодите на Европската комисија, дека сме направиле видливи и одржливи реформски резултати и дека и според холандската влада
заслужуваме почеток на пристапните преговори. Денес требаше да има дебата во холандскиот парламент и околу нас, и околу соседна Тирана. Меѓутоа, таа дебата ќе се одвива писмено поради вонредната ситуација со коронавирусот. Состанокот за обшти и заеднички работи, клучниот датум е 24 март. Уште е на агендата, меѓутоа не се знае точно како ќе се одржи, може би и тоа ќе биде писмено. На некој начин сите земји и сите меѓународни организации влегуваат на нова неистражена територија. Без дебата, без гласање вака, туку онлайн, видеоконференции, така што се надеваме дека работите ќе одат по планот и за 24 март. Интересно функционира светот дефинитивно. Министер Димитров, пред да ви се заблагодарам, ве враќам уште еднаш на првото прашање, значи да повториме кога може да се очекува оно спроведување на 200-та македонски државјани, затоа што сигурно меѓу нив има и деца, и родители, семејства, цели, кога отприлика може да се очекува тој пренос на конвојот од околу 200 македонски државјани? Утрово на кризниот штаб во влада разговаравме за тие граѓани, за македонските граѓани. Полицијата е спремна, медицинскиот тим е спремен, ги чекаме на ДВ Баир, ќе преземеме се и за нивната безбедност и за здравствената безбедност на населението. Имаме ли информација од кои се земји доаѓаат тие луѓе? Дали се од високо ризични? Ние со дел дежурната екипа во МНР со дел од нив беше во комуникација. Немаме, се додека не дојдат на граничниот премин, немаме баш конкретни и веродостојни информации за каде престојувале, колку време престојувале. Ќе треба тоа граничната полиција да го превземе.